Во Битола за прв пат се одржа конференција на Словена iVision, на која учествуваа 40 учесници од неколку земји од Балканот и од Белгија. Иницијативата за конференцијата е на израелскиот амбасадор Дан Оријан. It's the first time for us, for the department, to be for the World Zionist Organization that was founded by Theodor Herzl. За прв пат сме тука. Иницијатор беше израелскиот амбасадор Дан Оријан, кој всушност ме покани мене како дел од светската ционистичка организација да учествувам во маршот за живите. За мене ова е можност да се направи нешто единствено во овој регион. До сега немавме никакво искуство на Балканот, не дека тој не е важен, туку заради тоа што, кога ќе се погледне задачата, повеќето луѓе би гледале кон Америка, Франција и други делови. За мене како главна во одделот, мојата политика е да се стигне до малите еврејски заедници. Затоа ние сме тука и сфативме дека младите се заинтересирани за иновации во Израел како стартап нација. Затоа тимот на оваа конференција ќе биде iVision, визија на Израел од гледна точка на иновацијата. Ова е тоа што се надеваме да го правиме. Имаме представници од целиот Балкан, дури еден представник имаме и од Белгија, а целта ни е да создадеме мала заедница која ќе споделува искуства, ќе го слави и ќе спорува за Израел. Конференцијата ја организираше одделот за диаспора на светската ционистичка организација. Ме испратија во декември во 2018 година да ги проверам можностите за организирање на ваква конференција. Да бидам искрен, кога прв пат стигнав, не бев сигурен дека ќе се случи. Имав пречки во собирањето на учесници од различни заедници и земји. Одеше бавно, чекор по чекор. И среќен сум што успеавме да ги донесеме учесниците од 6 земји, кои се дел од овај конференцијски викенд. Има учесници од Македонија, Косово, Србија, Белгија, Бугарија, Унгарија и Израел. Вкупно се 40 учесници. Многу сум среќна што ќе бидам дел од овој настан. Ова е еден многу убав настан и се разбира тажен настан кој не потсеќа на нешто што се случило пред 76 години. Би сакала да кажам дека сум многу среќна што имаме услови да се одржува во Македонија. Има луѓе што се заинтересирани да дојдат. Конференцијата се одржа во рамки на одбележувањето на 76 годишнината од депортацијата на евреите.